Мерката субвенционирање на придонесите за повисоки плати е доказ уште еден дека владината програма и владините мерки секој пат се во интерес на граѓаните. Меѓутоа, од друга страна, докажува дека со одлична институционална соработка, која што имавме во тогашниот период со Министерството за труд и социјална политика, е успех не само за работниците и за работодавачите, меѓутоа и за економските текови во нашата држава. Управата за јавни приходи направи една анализа во делот на тоа каде се имаме даночни обврзници кои што имаат искористено оваа мерка и за колку работници станува збор. На пример, во Скопје имаме 8860 работодавачи на 51.760 вработени лица. Во регионот околу Битола 4230 работодавачи на 23.239 работници. Во регионот на Прилеп 2825 работодавачи. Меркава се однесува на 14.890 работници, во Струмица 2656 работодавачи за 13.651 работник, во регионот на Тетово 3043 работодавачи за 10.498 работници и во регионот на Штип 4151 работодавач, кој што се однесува за 26.844 работници. Овие се анализи направени согласно регионалните дирекции кои што ги има Управата за јавни приходи, се однесуваат на регионално ниво. Благодарам.